представниците од... И територијалниот интегритет. И територијалниот интегритет. И чест. За медицината слобода и чест. Амар Нимет Мемеди. Моника Ки... Напред! Следува чинот на врачување... Поручник Дамјан Ангелевски. Георгиевски. Господин председател, подпоручник Рачи Мустатовски. На питомците од 21 класа ги поздравувам. Пешка, но честна професија, а тоа е да се биде офицер. Да одбрана донесе наредба за произведување во почетен чин. Во... Ми представува особена чест како институција со долгогодишна традиција. Представува круна на образовниот процес